Почитувани сограѓани, јас како претседател на Здружението на бранители Достоинство, на четири дена пред локалните избори, сакам да ги повикам сите бранители, нивните семејства и пријатели, симпатизери на Достоинство, в недела масовно да излезат и да гласат за Сојузот за иднината, за идниот градоначалник Менде Диневски. Зошто го испраќам овој апел? Затоа што Менде е човек што како пратеник ја потпиша иницијативата за носење на закон на бранителите и тоа жолчно го бранеше во парламентот во 2008 година. А пратениците на ВМРО-ДПМНЕ, ај што беа против законот за бранители, едногласно го изгласаа предлогот на премиерот за Талат Џафери да биде министер за одбрана. Почитувани граѓани, кобниот ден на 28 април 2001 година, кај Вејце беа масакрирани моите колеги и ваши сограѓани. Во касарната во АРМ во Тетово дежурен офицер беше Талат Џафери, командант Форина, кој после масакрот вечерта тој дезертира и премина во редовите на УЧК. Гласот за Талевски и ДПМНЕ е глас за Талат Џафери, командант Форина, кој ја предаде патролата во 17 часот на 28 април 2001 година. Додека гласот за Менде Диневски е глас за решение за статусот на семејствата на загинатите и решение за проблемите на сите бранители кои останавме живи од конфликтот во 2001 година. Затоа, на 24 март, за пресврт на вашата иднина, заокружете го бројот 42, гласајте за Менде Диневски и за Сојузот за иднината.